Отворени денови со управата за имотно-правни работи. Од денес ни сите градови на Македонија. Подрачните канцеларии ќе бидат отворени од 8:30 до 17:30 часот за сите заинтересирани граѓани со цел решавање на прашањата околу нивните имоти. Министерот Јанакиевски најави дека ќе се санираат мостовите кои беа оштетени од поплавите и ќе започне изградбата и реконструкција на 45 локални патишта низ земјава. Планирано е изградба на бетонски мост на делница Тркање Пишица кај село Соколарци Кочанско. Македонија се раздолжи со Меѓународниот монетарен фонд. Кредитот во износ од 312 милиони долари беше земен во 2011 година, а почна да се враќа кон средината на 2014. Последната рата е исплатена со средства од девизните резерви. Седумстотини 25 пензионери од четирите општини на Пијанечко-Малешевскиот регион се пријавеле за користење на бањско-климатска рекреација или бесплатен викенд. Оваа година ваквите активности започнуваат од март и ќе траат до крајот на годината. Јавното предпријатие Исарот Штип прави напори за приклучување на приградските населби на градскиот водовод. Сегашната вода во овие населби е само за техничка употреба. Да, ние како јавно предпријатие работиме веќе студентна студија, работиме на изготовка на техничка документација, работиме на подготовка на теренот за приклучување и на овие приградски населби во градскиот водоводен систем. Веќе документацијата е при крај, се надеваме дека средствата нема да бидат проблем, така да во скоро време ќе започнеме и со приклучување на овие населби во градскиот водоводен систем.